Жената што заврши во Костозлобна по патот тераса била турната, кривична пријава и притвор за две лица. Обштинската организација на Сојуз на борци реагира на отстранување на спомен плочата од нов, од кабинетот на Пецаков добили уверување дека за брзо ќе биде вратена. Фотонапонски централи ќе се градат во технолошко-индустријските развојни зони Струга и Струмица. Пред пролетната вегетација на зелените површини, екипите на паркови и зеленило со голем број активности ги подготвуваат дрворедите и хортикултурните качиња. Времето утре промелив облачно со дожд и температура до 11 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.